Безмалку двомесечната криза со зејтинот во малопродажбата во голема мерка ќе се реши откако српската влада донесе одлука со која на Македонија и се одобрува увоз на полурафинирано масло за јадење. Околу 2000 тони, односно 2 милиони литри, и таа одлука е објавена денеска и од утре веќе увозниците ќе може да ја набавуваат. Станува збор, како што јас сум информиран, за рамномерно сите договори кои што ги имаат во евиденција во Република Србија, во нивното министерство, да обезбедат рамномерно секоја фирма да може да увезе, а паралелно продолжуваме и очекуваме нови одлуки. Во меѓувреме, од Министерството за економија информираа дека овдешните производители на масло за јадење имаат доволни количини на готов производ во своите магазини. Залихи на масло за јадење има кај сите производители во државата за задоволување на потребите на граѓаните. На слободен пазар, како што е Северна Македонија, секој трговец само одлучува од кој производител ќе набави масло за јадење и во која количина. Информираат од Министерството за економија. Овие чекори на владата упатуваат на стабилизирање на состојбата со маслото за јадење, но апелите да не се складираат, залихи остануваат. Во моментов цените на маслото за јадење се невисоки досега и тие се движат од 124 до 143 денари во зависност од производителот. Иако за нашиот стандард и овие цени се високи, факт е дека цената на зејтинот кај нас е далеку помала во споредба со други земји, каде таа достигна и до 3,5 евра.